Делницата од железничката пруга до надвозникот кај обиколницата годинава претставува црна сообраќајна точка, бидејќи за два месеци овде се случија три тешки сообраќајни несреќи. Во денешната млад возач кој немал возачка дозвола, управувајќи патничко моторно возило Форд Фокус, со неприлагодена брзина излегол од сообраќајната лента на тротоарот и удрил во двајца пешаци кои случајно се нашле тука. Поради големата брзина возилото притоа удрило во друго паркирано Рено 4, при што практично паднало на неговиот кров. Во несреќата потешко се повредени три лица. Возачот на Форд Фокусот и еден од пешаците се задржани во болницата во Кочани, а повозрасниот пешак со возило на брза помош е пренесен во медицинскиот центар во Штип. Телевизија Кочани дознава дека момчето што го управувало Форд Фокусот било на возраст од 26 години, немало возачка дозвола, а возилото го украл или позајмил од неговиот брат. Јавен обвинител и екипа полициски службени лица извршија увид на местото на несреќата. Истрагата е во тек.